Здраво на сите. Значи, успеав да размножам шест нови акси, четири рептили и две птици. Треба да се родат две од најјаките птици, ќе видиме, еве, 95% генетика, чисти, pure, и 94. Значи, тоа года, у R1 генетиката малку е зафркнано, али да се надевам дека нема да се роде некој фрик. Значи, на нас ни требат две овакви птици да се родат. Ова е една од моментално најјаките птици, која што е експерт за убиства на Терминатор, кој што ќе ви треба таму измеѓу 1500 и над 2000 ММР. Значи, да видиме, одеш, значи, тука се покажува. Значи, 5 дена и треба на тоа јајце да се испиле. Значи, одиме морф, тоа е поврзано со самиот, не знам дали ќе се види, Ronin Wallet. И ќе му треба време за да се роде, мислам да се испиле, додека улезе у системот. Значи, одем окей. И сега ми треба уствари да се роде исто еден од најјаките рептили. Има добра генетика. Јагуар е малку лошо, али на таа чистина, еве, треба да се роде со Indian Star, Tiny Turtle, Scaly Spoon и Tiny Dino. Значи, Indian Star е 40% melee damage back и Scaly Spoon, Tiny Catapult е 50% range. Значи, одеме морф и на овие, треба да се прифане преку Ronin Wallet и ќе видиме дали ќе се родат четири вакви зверови. Таткото и мајката, нели, се, едениот е 97%, другиот е 96, значи треба да се родат многу, многу вредни, поради тоа што ризикот за мене е голем, тие двете, самите две, татко и мајка, што се акси, вредеа некаде околу, сега ќе видам точно, имам проблеми со Marketplace, значи 0,70 Ethereum е купен едениот, ова е купен 0,69. Значи, ако не се родат јаки деца, четири, значи јас можам да отидам у загуба. Значи, ќе треба да се родат, што се вика, исти како мајката и таткото, тај процент, за да вредат како колекција и еден ден да си го врнам влого, плюс. Али моментално мене ми требат за моите геймери. Така да, ризико и... Е, супер да видиме. Браво. Баш таква птица која што ми требаше се роди. Супер. Само да видиме генетика. У, супер генетика. Тука фактички во Marketplace ќе направиме рефреш. Сега да видиме втората птица која се роди. Браво. И втората птица е таква. Супер, супер генетика, супер генетика. Значи, родија ми се доста, доста вредни птици. И плюс имам уште три пати да можам да ги намножам самите родители. Па ќе видиме што ќе се роде, значи супер, две птици се родија. Сега ќе видиме од рептилите што ќе се роде. Имат проблеми со Marketplace поради апдејтот. Така да ќе видиме. Бум. Значи, вау. Типчето е доста јако. Баш со тие карти што ми треба. Генетика супер. Опа, игуана. Исто добра карта, значи generate one energy when attacking a buffed target, значи уф, супер карта е тоа. Малку е чудно дека тие родители дадеа, иако е 96%, 97 да дадат игуана, али е доста интересно. Ово уште не се родило. Значи, гледате кој е ризико. Среќа што повише пати можат, седум. Буф, супер, уште едно се роди такво. Сега ќе видиме, значи, едно, две, три, четири. Е, ова е доста интересно, како е можно да се роде со само една карта разлика, Купид, Нерди. Две, значи, се родија како родителите. Еве. Две се родија како родителите. Едно се роди со игуана карта, која генерира еден енерџи. Ќе ја тестираме. А другото се роди доста интересно со Scaly Spear. Deal 120 damage when chained with another land card. Тоа ќе го тестираме да видиме чудо. Тоа се роди со добра генетика. Значи, остануваат да се размножуваат уште неколку пати. Ќе видиме дали остана уште нешто кое што не е испилено. Е, имат проблеми со самиот маркет. Еве, сите акси скоро се спремни за старата екипа да бидат опремени. Ќе бидат тестирани денеска. Значи, сите овие се јаки. Овие ќе бидат дадени на двата најдобри играчи. Наредно, кое што треба да размножиме е ово чудо. Кое што, како што гледате, јас сум на 1800 скоро ММР. Не е никаков проблем да се стигне 1800 ММР заедно со оваа птица. Значи, другари, тоа е тоа за денеска. Чисто сакав да снимам, да имате представа. И тоа е тоа.